Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, градот Скопје во соработка со општина Ѓорче Петров започна со темелно и целосно расчистување на кејот на потегот од мостот кај Хром до мостот кај Сарај во должина од околу 4 километри. Ова е едно интензивно работење на кејот во изминатава година и нешто денови, мислам дека добро можат да го видат граѓаните, она што повеќе децении било запоставувано од претходните градски администрации, сега и тоа како темелно се сработува, одиме чекор по чекор со цел кејот да го добие оној сјај кој што го заслужува. Овдека, како што реков, на овој потег, заедно со општината, одиме на должина од 4 километри, целосно темелно чистење, облагородување на просторот, со цел да овој јавен простор на граѓаните на општина Ѓорче Петров, меѓутоа и на граѓаните на Сарај, им послужи за рекреација и за разонода, и секако сѐ уште сме во пандемијата, да не заборавиме, и секој добро осмислен, добро обновен јавен простор е добредојден за граѓаните. Благодарност до општината, ги повикувам и останатите градоначалници каде што поминува реката Вардар, ние знаете дека веќе интензивно, темелно работиме на чистење на кејот, да се приклучат со свои ресурси со цел да го вратиме што е можно побргу сјајот на нашиот кеј. Благодарам.